Започнува реализацијата на проектот за реконструкција на граничниот премин Делчево. Проектот од исклучително значење за општина Делчево, но и за целиот источен регион. Проектот го реализира Царинската управа со финансиска поддршка од Европската Унија преку инструментот за предпристапна помош ИПА 3, а предвидува значајна и сеопфатна модернизација на граничниот премин. Во рамки на проектот е предвидена реконструкција на управната зграда на граничниот премин Делчево, реконструкција на зградата за стоково царинарење на терминалот, реконструкција на асфалтните површини и подземните водови, како и дислокација и поставување нова дигитална вага за товарни возила. Договорот за воведување на градежните работи е потпишан во јули 2026 година, со што се создадени услови конечно да започнат конкретните активности на терен. Градоначалникот на Делчево, Иван Гоцевски, изрази особено задоволство што овој значаен проект влегува во фаза на реализација, нагласувајќи дека модернизацијата на граничниот премин е од големо значење за општината и целиот источен регион. Иван Гоцевски упати јавна благодарност до претседателот на владата Христијан Мицкоски за поддршката и посветеноста кон Делчево и источниот регион, како и до Министерството за транспорт и министерот Александар Николовски за заложбите и поддршката во реализацијата на овој значаен проект. Благодарност беше упатена и до Царинската управа и сите институции вклучени во процесот, како и до Европската Унија за финансиската поддршка. Како што истакнува градоначалникот Гоцевски, особено радува фактот што Делчево ќе добие помодерен, пофункционален и подобро организиран граничен премин, кој е една од најважните порти на општината и државата кон Република Бугарија и Европската Унија. Ова е значајна инвестиција за Делчево, за стопанството, транспортот, туризмот и за сите граѓани кои секојдневно го користат граничниот премин. Делчево заслужува современа инфраструктура и силна поврзаност со соседите и Европа. Со реализацијата на овој проект продолжуваат активностите за создавање подобри услови за развој на градот и реализација на проекти кои носат конкретен напредок за Делчево и неговите граѓани.